Техничкиот факултет од Битола се приклучи кон кампањата за безбедност на сообраќајот на патиштата, почитувај ги правилата, почитувај го животот, со цел да се пренесат најдобрите европски практики во сферата на превенцијата. Денеска се одржа научно-стручна трибина на тема како да го намалиме бројот на сообраќајни незгоди. Одсекот за сообраќај и транспорт на Технички факултет Битола е единствена високообразовна установа која ги проучува активностите од сообраќајот и транспортот. Без вклучување на надлежните институции, без вклучување на научните институции, без вклучување на сите субјекти кои што можат да придонесат во подобрување на безбедноста на сообраќајот, нема да имаме безбеден сообраќај. Битолскиот универзитет има за цел преку едукација на различни старосни групи да влијае на подигнување на свеста со цел поголема безбедност во сообраќајот, како и да учествува во изградбата на националната стратегија за безбедност. Една од главните улоги на универзитетот е всушност да му помогне на општеството во решавањето на тековните проблеми, на тековните проблематики. Главна цел да ја постигнеме одредено повисоко ниво на свест на сите корисници и учесници во сообраќајот како безбедно да се однесуваат. Испративме ние допис до Министерството за внатрешни работи и до Владата на Република Македонија само иницијативно да се приклучиме кон оваа кампања и да го дадеме нашиот стручен научен придонес. Предвидени се едукативни активности и во градинки и училишта.